Над 30 крвни единици беа собрани денес во склоп на крводарителската акција која се одржа во Штипското средно училиште Коле Нехтенин. Денес се одржува уште една крводарителска акција од редовните крводарителски акции, со која се поклопува со Меѓународниот ден на Црвениот крст и на тој начин убав момент да го одбележиме и тој ден. Сакам да искажам голема благодарност до сите ученици и сите хумани луѓе кои дојдоа и кои даруваат својата драгоцена течност со која, се разбира, ќе се спасат многу животи. Најголем дел од средношколците кои беа дел од акцијата, скапоцена течност даруваат за прв пат. За прв пат дарувам крв. Мислам дека акцијата е во ред и ќе продолжам да давам крв. Акцијата е добра, да се дава крв, да се спаси нечиј живот. За прв пат дарувам крв и мислам дека е добро тоа, да се спаси нечиј живот. Акцијата е прекрасна и ќе продолжам да дарувам крв. Вакви акции ќе се организираат и во иднина, но од трансфузиологија апелираат дарителите да не ги чекаат акциите, зашто вратите на единицата се отворени секојдневно. Сите хумани граѓани кои можат да издвојат дел од своето време и кои се во добра општа здравствена состојба, може да дојдат да даруваат крв секој работен ден во просториите на Институтот за трансфузиона медицина, Регионален центар Штип, во Клиничка болница Штип. Инаку, летото е период кога вообичаено има недостаток на крвни единици во сите институти за трансфузиологија. Па оттука и апелите за поголема ажурност на сите хумани граѓани.